Председателот на Зимбабве Роберт Мугабе и неговото семејство се наоѓаат во домашен притвор, соопшти телевизијата News 24, која додава дека 93-годишниот шеф на државата се подготвувал да поднесе и оставка. Владачката партија на Зимбабве ЗАНУ-ПФ објави на Твитер дека Емерсон Мнангва е назначен за привремен председател на државата. Тој беше подпредседател на Зимбабве се додека владата не го разреши поради нелојалност. Партијата негира дека во државата е извршен воен удар, туку дека случувањата во Хараре биле пренесување на власта без крвопроливање. Собранието на Република Македонија со 66 гласа за и 41 против гласаше за потребата од носење на предлог закон за употреба на јазиците, со што тој влегува во втората фаза кога пратениците имаат можност да поднесуваат амандмани. Илија Димовски од ВМРО-ДПМН пред гласањето истакна дека неговата партија ќе гласа против, бидејќи сметаат дека законот е противуставен и дискриминаторски кон македонскиот јазик и останатите јазици кои ги говорат граѓаните во Македонија. Судењето за предметот 300 е одложено за 21 ноември поради неприсуство на обвинетиот Ѓоко Поповски, поранешен помошник министер за внатрешни работи. Адвокатите до судот доставија медицинска документација според која му е препорачано да мирува. Обвинителката од СЈО Фатиме Фетај денеска побара вештак да утврди дали со таа дијагноза Поповски не може да се појави на судското рочиште. Според Фетај, обвинетиот е лимитиран во одење и седење, но не и како што кажа во зборување.